Претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски денеска потврди дека нема да учествуваат во работната група за уставните измени, оценувајќи дека тоа е беспредметно и дека власта го политизира процесот. Затоа што работата на работната група сега во оваа прва фаза е тотално беспредметна. Ене, гледате, и врвни правни експерти го коментираат тоа, еве, не треба јас да го коментирам, они го коментираат дека овој прв чекор е практично утврдување на потреба за отварање на уставот. И доколку има две третини, тогаш веќе се формира уставна комисија, па се разгледуваат амандмани, се драфтираат и така натаму. Значи, сега е тотално беспредметно, сакаат да го политизираат процесот, еве, јавно уште еднашка го повторувам ставот, дека и повеќе нема да се занимавам со таа тема, дека ВМРО-ДПМНЕ нема да учествува во работата на комисијата која што ја формира Министерството за правда, а има цел да работи на амандманите кои што се потребни за уставните измени. На забелешката дека СДСМ најави голема кампања и средба со граѓаните, Мицковски одговори. Мудроста на народот е најголема и таа е неприкосновена. Еве, јас ќе искористам еден коментар кој што често пати го читам и го следам на социјалните медиуми. Одговорот на народот на оваа кампања на СДСМ е: „Внимавајте, криминалци шетаат по улиците, не им отварајте.“ Ете, таа е реакцијата на народот за кампањата на СДСМ.